фестивал Охрид Холин, кој што предпоставам дека ќе стане и препознатив охридски бренд во иднина, со што продолжуваат напорите на локалната самоуправа да воведе нови правци и нови ветришта во промоцијата на туристичката понуда на градот Охрид и на она што градот Охрид како културно забавен живот може да му го понуди на гостите и се разбира на охриѓани во текот на туристичката сезона. Имаме интерес, имаме значи продажа во Бугарија, Србија, Албанија, Косово, Грција, значи комплетно не е само македонските фанови, него од цел Балкан очекуваме гости, а посебно за продажи кога веќе се најуваат и големи тури од Англија. На некој начин добиваме мал екзит оваа година со програмата.